во 10 градови во Република Македонија, Скопје и уште девет поголеми градови, меѓу кои што и Кавадарци, точно така. Блокираме улици, раскрсници. А зошто така? Затоа што од неофицијални извори и од дипломатски извори од Брисел и од официјална Софија доаѓаат информации дека барањата кои што се составен дел во декларацијата, а која што е изгласана во бугарскиот парламент во Софија, ќе биде составен дел на преговарачката маса, во преговарачката рамка со Република Бугарија. Тоа е таков момент каде што барањата кои што беа билатерален проблем, а кои што се однесуваа на идентитетот наш македонски, македонската култура, на нашиот македонски јазик, на периодот за Втората светска војна, за антифашизмот, сите тие проблеми сега од билатерален проблем ќе дојде проблем кој што треба да го има Република Македонија да го решава директно со Брисел, односно со Европската Унија. Затоа од овдека и од Кавадарци и од сите градови низ Република Македонија каде што се организираат ваквите протести и блокади, упатуваме апел, еве, до сите политички партии, без разлика дали се во парламентот или се надвор од парламентот, без разлика дали се леви, десни или од центарот, да ни се приклучат, затоа што македонскиот народ, македонската нација заслужува да ја одбраниме во овој момент. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.